И кога веќе ќе бидеме нападнати од бактерии, ќе дојде до бактериска инфекција, очекувано е и нормално е лекарите да препишат антибиотици. И тоа е во ред, се додека ги земаме како што треба, го почитуваме земањето. И за состојбата за која што се наменети. За наменетата состојба и имаме во предвид дека тие ќе направат штета. Значи, тие не ги убиваат само патогените бактерии, туку сите кои што ги имаме, па природно мора да ги надокнадиме повторно со користење на соодветни пробиотски комбинации и тоа пред се со почитување на правилата на конзумација, значи конзумирање 3 часа пред земањето на антибиотикот, за да тој да не ги уништи, така, да не ги уништи ако ги земеме паралелно. Така да тоа е нешто што не треба да се заборави и уште повеќе да не се заборави оној совет да се избегнува користење на антибиотици по своја проценка, односно на своја рака.